Организацијата на македонскиот народ е нужна да го собори робството над себе, а не да тргува. Господине Ѓорги Делчев, со која цел станавте еден од основоположниците на, како што вие најчесто во своите писма ја нарекувате, внатрешната организација? Па видете, на внатрешната организација јас имам чест да ја бидам само скромен деец, а за мојата цел ќе ви одговорам сосема кратко, а не на широко како што му го напишав тоа на господин Ефрем Каранов во 1895 година, кога господин Чакаров се беше јавил во офицерска униформа во Виница со намера да прогласи внатрешно востание. Благородна намера. Нема поспособностен леко донес со кој се зафатил Чакаров. Ослободувањето на Македонија лежи во внатрешното востание. Оној што мисли дека Македонија ќе се ослободи поинаку, тој се лажи и себе си и другите. Но, кои се тие што сега ќе кренат востание? Господин Чакаров ли? Ако востание може да се крене со 140 души, Македонија одамна ќе беше слободна државечка. Но, бидејќи тоа е невозможно, а требаат луѓе, тогаш што да се прави? Треба тој народ да се разбуди од предвековниот длабок сон, кој што го направил македонецот доста дебел во свеста за човековата правина. И тоа, ако не целиот народ, барем тогаш еден дел од него. Затоа што моралната револуција, револуцијата во умот, срцето и душата на еден робски народ, е најголемата задача. Затоа им упишав на Каранов, дека во Македонија се развива системска агитација за едно општо внатрешно востание, кое што има земено големи размери и нема катче во Македонија што не е опфатено. Населението се подготвува во едно блиско време за востание, затоа должност е на секој родолјубец да помогне колку што може повеќе. Говорите за развиена системска агитација во Македонија. На што ги темелите овие тврдења? По одржувањето на Солунскиот конгрес на организацијата во 1896 година, го составивме со Ѓорче Уставот на Тморо и во него напишавме дека Тморо има за цел да ги сплоти во едно цело сите незадоволни елементи во Македонија и во Одринско, без разлика на народност, за извојување преку револуција на полна политичка автономија на тие две области. Поради тоа, член на Тморо може да биде секој македонец и одринец, кој не е компромитиран со ништо нечесно и бескарактерно пред обштеството и кој ветува и се задолжува да биде корисен за револуционерното ослободително дело. Пишувате сите незадоволни елементи без разлика на народност. Ние се бориме само против тиранијата на турската власт, но не и против турскиот народ. Мислите ли дека тие сиромаси се во подобра положба од нас при се што се турци? Напротив, се има и кај нив некоја пијавица што ги цица, а тие се си мислат дека Бог им ги праќа за казна овие маки. На кавадарчани им кажував, не желете ги парите за оружје, прибирете во својата организација што повеќе напредни луѓе, работете за единството на нашиот народ, во своите редови земете ги напредните турци, не одбегнувајте ги ни ромите, во своите редови прибирете ги сите што искрено сакаат да се борат за слободата на својот народ. Значи, јас сакам слобода за македонското население, а не за македонската земја. Токму затоа, ние се бориме за слободна и независна Македонија со широки права на сиромашното население. Значи, вашата намера беше да го сплотите сето македонско население? Да, затоа што патриотизмот не е патентиран. Делото има потреба од помош. Тоа е олтар кој ги голта жртвите без разлика на богати и сиромаси. А македонското дело, тоа е обширно море на најголеми потреби. Затоа, само кураж и силна верба во себе си, тоа е силата што ги дава сите успеси. И немојте да мислите дека сме сесилни и семокни на сите страни, затоа што организацијата на македонскиот народ е нужна да го собори робството над себе, а не да тргува. Често го користите зборот револуционер. Што тој збор точно означува за вас? Револуционерот треба да биде во својата љубов кон луѓето вистински човек, во својата самодејност вистински борец, а во своето јасновидство вистински пророк. Револуционерот се издигнува во свеста на народот преку своите дела. Бунтовникот уште не е револуционер. Меѓутоа, човек не може да го предвиди шарлатанството на луѓето. За мене најголем престап е да го ограбиш народот за кој се бориш. И сега едно футуристичко прашање за вас, господине Делчев. Сега во 21 век, седнати за своите лаптопи, по Facebook профилите и стриминг мрежите, војна водат младите македонци и бугари, докажувајќи дека припадјате на македонската или бугарската нација.
Што мислите вие за една ваква состојба? Светот одошел многу напред, машала. Затоа сите овие зборови што ги кажавте, јас не знам што воопшто значат, освен можеби нација. Ама ако тој збор има врска со шовинистичките пропаганди и националните расправи, јас имам кажано дека шовинизмот ја помрачува и најсветата идеја. А за мене тоа е лесно, затоа што јас не си припаѓам себе си, туку на делото. И како што му реков уште на времето и на еден друг новинар, не ни ги слушате зборовите, туку гледате ни ги делата.